Пратениците на денешната трета собраниска седница ја изгласаа одлуката за основање постојани работни тела на Собранието на Република Македонија. За одлуката која беше поднесена од пратениците Горан Мисовски, Ејуп Аљими и Илија Димовски, гласаа 98 пратеници, воздржани и против немаше. Претходно беше завршена конститутивната собраниска седница, на која беа избрани претседател, заменик претседател, членови и нивни заменици на Комисијата за прашања на изборите и именувањата на Собранието на Република Македонија. За комисијата гласаа 62 пратеници без воздржани и против, а пратениците на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ не присуствуваа во собраниската сала. За претседател на комисијата е избран Илија Димовски, за негов заменик Зоран Илиоски, а за членови Антонио Милошовски, Крсто Муковски, Даниела Рангелова, Димитар Стеванџија, Благица Ласовска, Горан Мисовски, Дамјан Манчевски, Петре Шилегов, Мухамед Зекири, Ивана Туфекџик, Џеват Адеми и Зекирија Ибрахими.